Колку убава капа имаш. Од каде ти е? Баба ми ја сплете. Браво за баба. Сега ќе ти раскажам приказна за една баба и за едно убаво, но непослушно девојче. Како и сите приказни, почнува вака. Си било едно девојче, не знам како се викало, сите ја викале Црвенкапа. Имала црвена капа? Да. И замисли, постојано ја носела и лете, и зиме, и наутро, и навечер, дење, ноќе. Црвенкапа со своите родители живеела во куќа покрај големата шума. На другиот крај од шумата живеела нејзината бабичка. Еден ден, мајката и рекла на Црвенкапа: Црвенкапче, баба ти е на стината, те молам, однеси јадење. Веднаш, мамо, дај ми ја корпата со јадење и за час ќе бидам кај баба, рекло девојчето. Само те молам, кога ќе одиш низ шумата, не застанувај и не скршнувај од главниот пат, ја советувала мајката. Ветувам, мамо, ќе одам само по патот и нема да застанувам, рекла Црвенкапа. Ја зела корпата со храна, ја ставила црвената капа на глава и тргнала низ шумата. Темно било во шумата? Во шумата било многу убаво. Дрвјата биле раззеленети, птиците црцореле на гранките, а покрај патеката по која одела Црвенкапа имало многу цвекиња, бели, розови, црвени, во сите бои. Ке застанам малку, морам да наберам од оние миризливи цветови. Баба ке се израдува, многу сака цвеќе, си рекла во еден момент. Мама ми рече да не скршнувам од патот, ама што може да ми се случи? Нема да одам многу далеку, еве, само да наберам од оние цветови, оние се најубави. И, барајки ги најубавите цвекиња, Црвенкапа скршнала од патот. Подскокнувала, подпевнувала, го мирисала секој набран цвет. Била како магепсана од глетката, па не забележала дека во еден момент до неа застанал страшниот волк. Леле, мајко, и? Што правиш, девојче? Ја прашал волкот. Еве, си берам цвеќе за мојата баба. Малку збунета одговорила Црвенкапа. Баба веднаш ќе оздрави кога ќе ги помириса цвекињава. Како ќе стане баба ти да ти отвори ако е болна? Прашал итриот волк. Ке тропнам 3 пати и таа ќе знае дека сум јас, невнимателно одговорила Црвенкапа. Волкот ја поздравил и брзо по најкраткиот пат стигнал до куќата на бабата. Тропнал 3 пати на вратата, а кога бабата прашала кој е, тој одговорил: Јас сум бабо Црвенкапа. Бабата ја отворила вратата и волкот лап ја голтнал бабата во еден залак. Потоа ги облекол нејзините пижами, ставил капа и очила и се погледнал во огледалото. Ни самиот не можам да се препознаам колку личам на бабата. Воодушевено извикал волкот и легнал во креветот. Црвенкапа полека стигнала до куќата на бабата. Тропнала 3 пати, а волкот го преправил гласот и рекол: Влези, Црвенкапче. Со насмевка на лицето Црвенкапа влегла во кукичката, но
Кога погледнала во креветот, се зачудила од изгледот на бабата. Бабо, зошто имаш толку долги раце? Збунето прашала Црвенкапа. За да можам подобро да те гушнам, и одговорил волкот. Бабо, зошто ти се толку големи очите? Се чудела Црвенкапа. За да можам подобро да те видам, дете мое, рекол волкот. Бабо, зошто имаш толкави уши? За да можам подобро да те слушнам. Бабо, зошто имаш толку голема уста? За да можам подобро да те лапнам. Рипнал волкот и лап. Ја голтнал и Црвенкапа во еден залак. Ле, ја идел и неа. И? Ловецот, кој бил добар пријател со бабата, токму тој ден поминувал покрај куќата и застанал да ја поздрави бабата. Влегол во куќата и не му се верувало. Во креветот на бабата лежел волкот. А кога ловецот го видел стомакот на волкот, целиот надуен, како балон, се му било јасно. Леле, лоша работа. Морам веднаш да проверам кого се лапнал овој звер. Промрморел ловецот и додека волкот рчел, вештиот ловец од стомакот на волкот ги извадил и бабата и Црвенкапа, живи и здрави. Така завршил страшниот волк, а ловецот, бабата и Црвенкапа седнале во дворот и си поразговарале. Што мислиш? Кој бил највиновен што се случило толку страшна работа? Па мајката на Црвенкапа не требало да ја пушти сама во шумата. Добро. Бабата требало да внимава кому му отвара врата. Така е, но... Ама јас правам секако што ми кажува мама. Оди по тротоар, одам по тротоар. Не разговарај со непознати. Не разговарам со непознати. Јави ми се на телефон ако имаш некој проблем. Се јавувам. Црвенкапа била невнимателна и не ја послушала мајка си. Така? Ама се добро завршило. Да. Во приказните се добро се завршува.